Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. Вечерва ќе гледате. Се бркавме со дрвократци на китка. Сведочевме на нелегална сеча, а наводно и на легална. Го истражувавме опустошувањето на шумите. А што шумар са душ, полица са душ, Алфа са душ, шумска полиција са душ. Моли поправите. По алармот за слабата издашност на изворите од кои пиеме вода проверивме како може да се рационализира трошењето, бидејќи процентот на загубата на вода е фрапантен. Сето ова потрошувачка, ние ја евидентираме кој потрошувачка, но не можеме да ја наплатиме. Додатоците на катица, исплатите кон телевизиите, владината алатка со која се ставаат на увид сите трансакции од државниот буџет ги дава првите ефекти. Не секоја исплатена пара од државата е криминално заработена. Проверивме дали напредуваше иницијативата за заеднички настап на опозицијските партии на албанците на предстојните избори. Судско-обвинителската војна ги извади на површина валканите гаќи, како што напиша во СМС пораката обвинителката Вилма Русковска до апелацијските суди. Саботажа. Бидете со нас, се враќаме за кратко. Гледате 360 степени. Воздухот што го дишеме и неговиот квалитет повторно е наша тема. Овој пат од поинаков агол. Го истражувавме феноменот на безмилосно уништување на шумите со нелегално сечење на дрвјата. Сликата од терен, сведоштвата на упатени во темата и статистиката на институциите покажуваат дека во дрвократството има елементи на организиран криминал, преку вмешаност на оние што се платени да го спречат тоа, вработени во шумската полиција, во националните паркови и во Министерството за земјоделство. Гајна Николовска-Ризвановиќ за разработениот систем на крадење дрвја, на кој очигледно тешко му се спротивставува државниот систем. Една деценија. Толку време помина од нападот со автоматско оружје врз патрола на шумската полиција на Китка, во кој животот го загуби 34 годишниот Игор Цветковски, а уште двајца негови колеги беа повредени. Една деценија. Толку време помина без надлежните институции да ја испорачаат правдата против сторителите. Остана само предпоставката за мотивот. Предходниот ден нападнатата патрола запленила возило и плен на дрвократци на оваа планина распослана југоисточно од Скопје. Како е денес на Китка и кој ја добива битката? 360 степени во изминатите недели во два наврати ги посети шумите и селата на планината. На почетокот на октомври по локалните патишта најдовме на стар автомобил без регистарски таблички, натоварен со дрва. Почна бркотница. Го следевме возилото за да ја откриеме неговата крајна дестинација. Му се доближивме, но за кратко. Неколку минути подоцна, само од прашината можевме да заклучиме дека влета во двор во една од куќите покрај патот. Оваа сцена се одвиваше на патот што од планината Китка поминува низ селата Горно и Долно Количани и Црвена вода. Продолживме кон шумата над викенд на селбата Мала река. На ридот од спротива на 1300 метри надморска височина, човек непречено сечеше дрва со моторна пила. Втората посета на Китка ја направивме на крајот на октомври. Ова е едно од местата кои планинарите го користат за одмор на патеката кон планинарскиот дом Караџица. Најчесто за да уживаат во убавините на планината. Но овде постојано, освен шумолењето од кадина река, се слуша и звукот на моторна пила и секира. Во Мала река го сретнавме и првиот соговорник. Убаво само ни го расипаа убавината. Како ти кажат, дрво сечачите. Ево, види што направи. Тие што не чинат дрвата, останале. Тие добрите отишле. Освен животната средина, погодено и локалното население. Во селото Алдинци не пречека председателот на местната заедница Фазлие Теми, кој сведочи дека фатил дрвократци на негов приватен имот.
Unë i kam 4 hektare gjisë Zabel me dokument të temën, ata veç e kanë preje mo. Unë tash me dalë me markir dhe një farë druni së të ndalë nësë në markiri kur gjonë. Drunë të malin tonë e kanë preje ato. Unë para do di që i kam zonë në malë tem. Ato më kanë thonë që nuk i kemi preje ne që tërkush ne i pretë. A e qka i pretë, a shka të ndari jonë, ne e dim ata, e kemi lejmëru edhe në polici, po policia nuk ka të marrë merkan. Ato kalzohet pak për para që me telefon minë herë mirë vesh i nuk mundet me bon kur gjonë. E i kemi përzojnë e për ata, i kemi lonë drunt të prejmë ataj. Kur kemi shku në bas një dite, drunt prapa për kanë ardhë i kanë marrë. A e di kush i ka marrë atë droja? Jo i dina në kush i ka marrë, në ma shtene me kalzu kresë se kush sa janë ato nuk kanë një, ato 50, 100, ato veçkerra, të vogjel, 50 e kusura, 100 vajnë veçkerra. Gjipa, vajnë ngarkojnë shkojnë. Селаните на чело со Етеми имаат иницијатива. Самите на терен да ги водат шумските инспектори за да им покажат каде нелегално се сечат дрва. Se unë deshtat vetë di kamerat e princi poshtë. Edhe i lipa për mi vun kamerat, edhe mi ndalë drvokrasi ndalën. Ata ja problemi që nuk kemi dorë për shteti që në ndihmon. A e do të përmbaj mu se një shomar mori ka rujtë në disop ka tonë dhe këtanë. A që shte shomar sa dush, policë sa dush, alfa sa dush, shumska policia sa dush, mali po prejtat. На враќање од Алдинци тргнавме во уште една обиколка на планината, но не можевме да стигнеме многу далеку, бидејќи патот беше блокиран со исечени дрва и механизација. Тие што сечеа ни рекоа дека работат легално, дека дрвата нема да ги продаваат, туку дека го прошируваат патот. Факт е дека не се криеа, но факт е и дека исечените дрва го немаа во обичајниот жиг, дека за нив е одобрена сеча. На заминување од Китка застанавме во објектот на шумочуварската служба за да прашаме за сечата на патот, но таму не најдовме никој. Дрвократци нема само на Китка. Во медиумите не се ретки извештаите за дива сеча на Шара, Скопска Црнагора, Плачковица, кај Велес или како што лани објавил блогот Шумарите кај Прилеп. Правиме секаков вид на процедури, на постапки, на фаќање на демокрација. Еден дел од постапките и предметите во судовите се токму за крадење на дрва. Се одзимаат самари, коњи, запрежни коли, трактори и слично. Исто шлепери, значи без разлика за се. Вака минатиот месец премиерот Зоран Заев реферираше како извршната власт се бори со дрвократците, соочен со проценката дека 40% од дрвата за огрев се од нелегална сеча. Кои се тие процедури и постапки и каков е нивниот ефект? Побаравме одговор од надлежните институции, меѓу кои и од државните национални шуми. Секој шумочувар обврска му е да се го чува районот, значи секој е задолжен со район, доколку најде бесправно исечени дрва, значи да евидентира штетата, доколку е сторителот фанат да поднесе соодветна прекршушна или кривична пријава, каде што цениме дека има поголеми напади од дрвократци, каде што има поголема бесправна сеча, значи таму се фокусираме и бројот на шумочуварите го зголемуваме. Прв индикатор дека состојбата на терен е далеку од нормална е реализацијата на планираната легална сеча на национални шуми. Црвената површина на овој графикон ја означува годишната планирана легална сеча во последните 5 години. Сината површина е реално оствареното производство. Споредбата меѓу планираното и исеченото дрво покажува огромни разлики. Од бројките може само да се претпостават заклучоци, дека предпријатието има системски слабости во планирањето и сечата или дека тие 20 до 35% од дрвната маса што не достигаат ги сече некој друг. Но од национални шуми тврдат дека причината се временските услови, лошата шумска инфраструктура и стара механизација. Додека извршната власт тврди дека нивните мерки даваат ефект, шумски полицајци го тврдат спротивното. Нашиот соговорник кој од разбирливи причини инсистираше на прикриен идентитет, вели дека главен проблем се лошите услови за работа и директните закани од дрвократците. Со автоматско оружје претежно се вооружени, претњи, чуда према полицајците, па и дури не само во текот на работното време, него и во приватниот живот, значи доаѓаме до нивни претњи, ќе видиш кога ќе те најдам или што е такви работи.
Моралот дополнително им е подкопан со неодамнешната одлука за прераспределба на 80 на шумски полицајци во станици далеку од местата на живење, а противникот е се подобро организиран. Со добро поставени луѓе на позиции каде што треба да се нагледуваат безбедносните структури кои ја трагаат по нив. Ги има многу групи во околина на Скопје. По моите сознанија, вака една анализа кратка, може да се скаже дека и до 30 групи графитираат. Нашиот соговорник потврдува дека има случаи на корупција во шумската полиција, но повторува, корен на проблемот се ниските плати. Ние сме платени 18.200 денари, тока би спаѓа и храна и превоз. Па во некои случаи и самиот полицаец посегнува и по таков видна појава. За да земе мито или да обстане, или да влезе во некои криминални структури. Ресорниот министер за земјоделство Трајан Димковски вели дека се свесни за незадоволството во редовите на шумската полиција. Прераспределбите ги става во контекст на засилување на одредени реони. Останатите услови ветува дека ќе се подобрат. Платите мора да ги покачиме, платите на вистина се ниски во кои што со години не е промената состојбата, ниски се од нивните примања, тоа е нивно дали ниските плати им се мотив за корупција, затоа што тие сами пријавиле и сами дошле да работат и ги прифатиле тие услови. Димковски сепак мисли дека борбата против дрвократците има ефект. Во овој сегмент, податоците што ние ги имаме, зборувам сега како министерство, односно добиени од секторот за шумска полиција, дека во контроли, во фаќање на дивократци, на дрвократци, имаме подобрена состојба. На иста линија со министерот е и раководството на шумската полиција. Тврдат дека редовно прават акции како неодамна во Дебарско, Струшко и Кичевско. За овие бесправни сечи се сомневаме дека се извршени од добро организирани групи во кои има замешано разни структури. Од шумската полиција велат дека ефектот за првите 9 месеци од годинава е поднесени вкупно 107 кривични пријави до основните јавни обвинителства. Добиле 484 пресуди од основните судови со кои се изречени казни во вредност од околу 374.000 евра, а при акциите се одземени околу 1800 метри кубни дрва, 39 камиони, 153 автомобили, 12 трактори и други предмети. Од МВР велат дека соработуваат со шумската полиција во борбата со дрвократците, но нивната статистика од последниве 5 години открива поразителен факт, дека значајна улога во пустошењето на шумите имаат оние што треба да ги чуваат. Во изминатите 5 години имаме поднесено 150 пријави против 264 службени лица, од кои 7 се полициски службеници, а другите се вработени во шумската полиција, во Министерството за земјоделие, во националните паркови, значи во оние институции кои што се поврзани со шумите. Колку се исплати дрвократството не зависи само од ефикасноста на редовната и шумската полиција. Тоа е само првата станица во кривичната постапка. Од национални шуми тврдат дека во последните 5 години до обвинителствата поднале вкупно 693 кривични пријави против дрвократци, па во обвинителството прашавме колку од тие случаи завршиле на суд. Одговорот од институцијата е дека не водат таква евиденција. Затоа се обративме до најголемиот кривичен суд во земјата, Скопскиот, со прашање колку предмети за пустошење шуми, кражба и препродавање на дрва решиле од 2014 година до денес. Одговорот е дека решиле 53 предмети против купно 69 лица. Во најголем дел од случаите, односно 57 од обвинетите добиле само условна осуда, а со казна затвор завршиле само 3 лица. Малиот број затворски казни говори дека целиот систем тешко ги санкционира дрвократците. Додека казната е ретка и спора, наградата е брза и исплатлива. Според податоците од шумочуварските служби, вкупната штета во пари од јануари 2017 година до денес е околу 6,5 милиони евра и има тренд на пораст. Со сина боја е висината на штетата од дива сеча, за која институциите знаат кој ја предизвикал. Во пари просекот е околу 130.000 евра годишно. Со црвена боја се штетите од дрвократство кога сторителот не е познат. Во пари просекот е околу 2 милиона евра годишно. Или во последните 3 години, надлежните успеале да ги откријат дивите сечачи само за 6,4% од штетите направени врз шумите. Да речеме, он во текот на една ноќ, ако направи 2 тури со патничко моторно возило Лада Рива, да речеме, која собира 0,70 кубни, тоа е 1 метро просторно, он заработува 3.500 денари.
Значи 7.000 денари за 2 тури, вика ја немам потреба да идам на работа, а тоа го работи секој ден. Дел од штетата од дивата сеча на шумите може да се пресмета во пари, но загубата на човечки животи и последиците по животната средина не. Шумите не се земјоделска култура. Значи не се житарици. Кој што речеме, секоја грешка можеме едната година да исправиме. Секоја грешка во шумите чини многу години. Ако станува збор за нискостеблени шуми, ајде, 50-60 години, меѓутоа ако станува за високостеблени, тога станува збор века над 100-150 години. Тоа што го зборува професорот Трендафилов на своја кожа веќе го почувствуваа многу жители на државава. Шипковица, например, даде 6 човечки животи во 2015 година. Исечената шума на селото, која некогаш била природна брана од надојдената пена, беше посочена како главна причина што водата за миг го голтна селото. А за дилемата од почетокот на оваа приказна, кој ја добива војната една деценија по убиството на шумскиот полицаец на Китка, одговорот засега е повеќе од очигледен. Минатонеделната наша сторија за историскиот минимум во издашноста на изворите од кои пиеме вода и предупредувањето дека дури и главниот град би можел да се соочи со проблеми предизвика големо внимание. Во новото продолжение на истата тема се фокусираме на прашањето за големите загуби на водоводните системи, речиси во целата држава, и што може да се направи за загубите да се доведат до прифатливо ниво. Зашто во Скопје, например, ако на загубите од дефекти и кражби се додаде и водата што се користи за полевање и чистење јавни површини, се стигнува до бројка од 60 до 65% од произведената вода што на крај не се фактурира. Петар Клинчарски. Минатата недела 360 степени објави дека Скопје брои ситно до рестрикции на вода. Долги низ години се користиш само Рашче 1. По потреба се вклучуваше Рашче 2. Годинава ги вклучуваме резервните извори. Состојбата не е подобра ниту со другите извори, како например Студенчица, кој снабдува 200.000 жители од 7 општини во Западна Македонија. Ваква состојба не се памти 50 години. Индијанско лето беше наречено, буквално од март месец нема заврнато. По јавните реакции копавме уште подлабоко за да провериме како може да се намалат големите загуби на вода и кој е генерално планот за чешмите да не останат суви, бидејќи долгорочните анализи предвидуваат се помалку врнежи, а со тоа и помалку вода во изворите. Неколку лица со комби и необични инструменти стојат на Скопска улица и го истражуваат тлото под нив. На прв поглед, сцената е чудна, но работата што ја врши овој тим е практична и важна. Целта е без непотребно копање на урбаната инфраструктура да откријат каде од подземните цевки тече вода. Екипата што ја снимаше 360 степени работи за приватна фирма, која редовно дава услуги на Скопски водовод, но и на други државни и приватни субјекти. Сопственикот на компанијата самиот не контактираше, откако го видел истражувањето за се помалата издашност на изворите за питка вода. Мотивацијата не му е реклама за фирмата, туку да предупреди колку многу чиста вода губат водоводите низ земјава. Од 100 кубика влезени вода во систем, околу 60 до 65 кубика се губат на најразлични начини, додека само 30 до 35 кубика се фактурира до крајниот корисник. Значи, процентот на загубата на вода е фрапантен. Дека тврдењата на Ристовски не се преувеличени може да се види од неколку примери. Според последниот годишен извештај на Скопски водовод, загубите се 33%, но тоа се загуби само од кражба на вода, од нелегални потрошувачи и истекувања поради дефекти во системот. Ако се додаде целата ненаплатена вода за наводнување на зеленилата, за фонтаните и јавните чешми, миењето на тротоарите и плоштадите, вкупната загуба, односно нефактурирана вода, е 65% од произведената. Вклучувајќи ја и ставката за нефактурирана легална потрошувачка, Струмички комуналец во 2017 година пресметал вкупна загуба на вода од 48,2%, а Дервен во Велес 46%. Анализата на Бојан Ристовски е проширена на 20 на најголеми јавни водоводни предпријатија во земјава.
Крајниот резултат што го добил е дека годишната загуба на чиста вода е 150 милиони кубни метри, или сликовито, земјата годишно фрла 60.000 олимписки базени питка вода. Едноставен би рекол и најекономски оправдан начин за добивање на нови извори на вода е преку откривање и санација на постојните дефекти во водоснабдителните системи во јавните предпријатија на територија на Република Македонија. Одредени податоци или калкулации кажува дека за добивање на нови количини на вода за 1 литар вода во секунда преку нови извори се 10 до 40 пати поскапи отколку добивањето на тие 1 литар во секунда преку откривање и санација на постојните дефекти во водоснабдителните системи. Дека тврдењето на Ристовски не е мотивирано од бизнис причини, покажува документот пред 4 години до кој дојде 360 степени. Во стратегијата за климатските промени насловена Отпорно Скопје, на која се подпишани универзитетски професори и институции, едно од сценаријата е дека до 2025 година може да се појави недостиг на вода во делови од градот. Дури и пораст на населението со процент на прираст од 0,58% наложува употреба на максималните капацитети на изворот Рашче и бунарите Лепенец Нерези, за да се задоволи максималното производство на вода. Во вакви услови може да се појави недостиг на вода. Директорот на Скопски водовод смирува дека вода за пиење има, но потврдува дека веќе прават анализи за додавање нови извори. Фокусот сепак е ставен на дигитализација на водоводниот систем. Едноставно секој би имал дигитален водомер и секој во одреден момент ќе знае колку троши сопствена вода. Верувајте дека нашиот систем кој што ќе го инсталираме тука во предпријатието, преку тој SCADA мониторинг систем, ќе имаме увид за точната бројка и на потрошена вода, но и загубата на вода, која што е битна ставка, која што се стремиме да намалиме, ќе ни биде од особен интерес во инсталирање на овој Smart City или Smart Monitoring систем кој што Според Весковски, големите загуби на вода во Скопје се должат на повеќе причини, а не само на старата и дотраена водоводна мрежа. Како губиток се смета целата вода која е произведена и влегла во системот, а не е наплатена. Еден дел отпаѓа на технички загуби и дефекти, втор дел на комуналната или нефактурирана легална потрошувачка, како наводнување на јавно зеленило, јавни чешми и фонтани, потрошувачка од јавните предпријатија. Третиот дел е така наречена комерцијална загуба, односно нелегални и нерегистрирани приклучоци и неисправни водомери. Европските стандарди оперираат со максимални 20% загуби на вода. Весковски вели дека ако се исклучат кражбите и водата за јавни површини, Скопје не е далеку од таа бројка. Верувајте дека сите ова потрошувачка ние ја евидентираме како потрошувачка, но не можеме да ја наплатиме. Реалната загуба во градот Скопје е некаде помеѓу 25 и 30%. И на кој што ние се стремиме да ја намалиме секоја година. Додека да се најдат пари за скапата дигитализација на системот за водоснабдување, кој во реално време ќе покажува каде се губи вода, Водовод ќе продолжи со проектот за сателитско мапирање на дефектите. Ние имаме документација целосна, каде е дефектот најден, што сме направиле и како таков е заверен во архива. Буквално целиот проект е веќе завршен, тие 236 дефекти се санирани и затворени како дефекти. Само изминатава година. Ефектите од зафатите и новата слика за реалните загуби на вода, Весковски најавува дека ќе бидат видливи во следниот извештај на предпријатието за тековната година. Очекува тој да покаже и помало производство од Рашче и намалена потрошувачка. За Бојан Ристовски пак нема реални и нереални загуби. Тој апелира сите зафати на водоводните системи да се прават врз база на анализи и координирана акција. Мораме да направиме определена стратегија, државна стратегија, која ќе ги дефинира приоритетите на комуналните предпријатија, дали тоа се приоритети кај различно комунално предпријатие во смисол на намалување на техничката загуба на вода, дали е тоа приоритет кон намалување на комерцијалната загуба на вода, а тоа се информации кои може да се добијат само со прелиминарни
активности на мерење на протоци и притисоци во самите комунални предпријатија. Додека да се случат крупните зафати, а и потоа, еден од клучните фактори за тоа дали и понатаму ќе има доволно вода во чешмите на скопските и домаќинствата во другите краишта на државава, се и самите граѓани. Вода да штедам не се обидувам. Треба секој граѓанин да се запознае со она што не чека. Недостаток на вода ќе има, така да ќе мораме да штедиме. Одлуката на владата да ги стави на увид на јавноста сите поединечни плаќања од државниот буџет од сега па во иднина, но и историски од 2010 година до денес, ги покажува првите ефекти. Јавноста реагира на додатоците што ги исплаќала Катица Јанева за себе, но и за другите обвинители во СЈО. Реагира и на скапо платената пропаганда на владите на Никола Груевски во телевизиите Сител, Канал 5 и Алфа. Некои интелектуалци пак ја отворија дилемата дали голото објавување бројки за трансакциите од буџетот не е упад во приватноста на поединците, без да се каже за што точно биле ангажирани и што сработеле. Ова е темата на сторијата што следува, а ја подготви Зоран Јовановски. Ало? Мартин. Емо здраво. Може ли да те замолам, оваа анкетава на Дневник ја превземаат вашиве? Добро. Ако може да не ја превземат. Ние не сме уздрамани, него ние едноставно слепо све исполнуваме што побара до секој секунд. Тоа е кај нас проблем. Може ли во целост да го пуштите интервјуто на премиерот за Мија? Можам му вечер. За тужбата денеска е актуелна. Добро. Која тужба? Ова со Грција. Добро. И оваа Богатинова го викнала овој Денко Малевски. Добро. Ки кажам да го тргне, добро. Нели ве замоли вчера за... Па идеш. Шо? Иш во 11 во ноќта никој кога не гледа. Сите кога спијат. И да ти кажам, значи не претерујте зашто има од кај твојот премиер толку многу порачки што вестите на сите од секундон обичен се пропаганда на ВМРО ТПМН. Овие сегменти од прислушуваните разговори кои во 2015 година ги објави тогаш опозицијскиот СДСМ се само освежување на меморијата. Како во еден период се уредуваа најголемите медиуми во земјава. Од денеска и официјално може да се провери одговорот, зошто тие медиуми ја предадоа уредничката палка на тогашната власт. Порталот Призма објави дека од 2010 до 2017 година владите предводени од ВМРО ДПМН искеширале 26,6 милиони евра кон 5 приватни национални телевизии за емитување владини реклами. Но парите воопшто не се делеле рамномерно. 95% од сумата завршила кај 3 телевизии, односно Сител добиле 10,2 милиони евра, Канал 5 8,5 милиони, а ТВ Алфа 6,3 милиони евра, во најголем дел по 2013 година, кога се смени сопствеништвото, а потоа и уредувачката политика на телевизијата. Од друга страна, телевизиите што задржаа своја уредувачка политика добиле трошки. Телма за 7 години добила 859.000 евра, а Алсат едва и 545.000 евра. Ова истражување на македонската редакција на Балканската истражувачка репортерска мрежа немаше да биде можно да не беше одлуката на владата да ги стави на јавен увид сите трансакции на веб платформата Отворени финансии. Прво и основно, оваа алатка овозможува да откриеме трошоци кои што досега не сме можеле да дојдеме. Например, како што е случајот со бонусите на Катица Јанева. Не е дека претходно колеги не се обидувале да дојдат до тие информации, меѓутоа тие не биле достапни. Според Апостолов, алатката Отворени финансии не е наедноставна за користење, но и не бара високи компјутерски вештини. Со тоа, вели тој, таа е навистина достапна за поширока публика, но предупредува и на можните замки. Прво, ќе се сложам со сите оние што викат дека ова поставува стандарди, со оглед на тоа што и ова, а и било која друга власт, утре, ако ја симне оваа база, или ако, не знам, случајно не работи, и од не знам какви причини почне да не работи, тоа ќе предизвика проблеми. Луѓето ќе се навикнат на да ги добиваат тие информации. Значи, од тој аспект поставува од аспект на транспарентноста поставува стандарди, од друго и ние
и граѓаните на Facebook кои што објавуваат информации мора да внимаваат сето тоа да го стават во контекст. Не секоја исплатена пара од државата е криминално заработена. Добар пример за потребната внимателност за која говори Апостолов се бонусите на Катица Јанева. Истражувањето на Бирн покажа дека екс-специјалната обвинителка зела 157.000 евра додатоци на плата за речиси 4 години. Сумата е еден од проблемите, но во случајот се проблематизира и законската основаност. Токму поради тоа јавното обвинителство најави постапка. Доколку се утврди дека има основано сомневање за извршено кривично дело, ќе се постапи согласно законот. Свои проверки најавија и антикорупцијската комисија и управата за јавни приходи. Од друга страна, беше објавено дека архитектот Мирослав Грчев примил околу 17.000 евра за 2,5 години. Првичниот впечаток се менува ако се пресмета дека тој всушност добивал по околу 35.000 денари месечно, иако се земе предвид дека во тој период Грчев бил и советник во владата и член на комисии во Министерството за култура. Случајот со Грчев беше причина за реакции на дел од интелектуалната јавност. Например, универзитетската професорка Катерина Колозова го отвори прашањето на правото на приватност. Ова е упад во приватноста на Грчев. Сега треба да се прашуваме колку тој одговорно ги сработил парите или колку одговорно трошила државата. Како е релевантно ова за мене, за јавноста? Овој дел законот кој ги изложува физичките лица ги крши основните принципи на човекови права и право на приватност и ќе добиете сериозен шамар од Брисел за овој потфат. А и Ири, со кој памет? Јас не знам со кој памет е правено ова вака. Има ли министер во правда? Да се крсти човек, сериозно. Од Меѓународниот републикански институт ИРИ, организацијата која директно го помогна проектот чиј идеен творец е поранешниот министер за финансии Драган Тевдоски, вела дека базата не ги загрозува законите за заштита на личните податоци, бидејќи не се објавува матичен број или адреса. Се објавува само име и презиме, и тоа само име и презиме за оние лица кои што имат други приходи од буџетот на државата, кои што не се плати, не се боледувања, не се социјални давања и така натака. А што се однесува до објавување на податоци од различни договори на приватни лица, и тоа е нешто што се трошење на јавните пари и тие мора да бидат јавно достапни. Во ИРИ се задоволни од првичните ефекти, но велат дека на долг рок очекувањата и целите се многу повисоки. Влијанието на отворени финансии ја очекувам во иднина да биде уште поголемо, кога истражувачите, било тоа да се новинари или граѓански организации, ќе побарат и дополнителни документи од институциите за да утврдат врз основа на што се трошени парите кои што доаѓаат од буџетот на државата. Бидејќи крајната цел секако е да се трошење на јавните пари биде со најдобри ефекти за граѓаните и најдобри услуги. Саздовски го посочува примерот на Словенија, каде платформата за отворени финансии ја користат и државни органи. Не само медиуми треба да се корисници на овие податоци. По примерот на Словенија, каде што овие податоци, нивната тамошната антикорупцијска комисија ги користи и заедно со комбинација на други податоци од јавните набавки, од менаџерски структури на компаниите, од финансиски извештаи на компаниите, со што се дава уште една поширока слика за ефектите од трошење на буџетот и на тој начин нивната антикорупцијска агенција придонесува кон превентивна улога, односно превенција на корупција. Актуелната гарнитура на власт разбирливо ја дели идејата и целта на платформата Отворени податоци. На промоцијата, токму премиерот Зоран Заев ја повика јавноста да ги користи податоците и против неговата и против секоја идна влада. Сакам да искористам оваа прилика и да упатам јавен повик до граѓаните, медиумите и граѓанските организации редовно да ја користат платформата Отворени финансии и при тоа да бараат нелогичности. Само така, притисокот кон носителите на јавните функции на оваа и на сите влади во иднина ќе биде голем и ќе ги натера директорите и министрите да бидат поодговорни во однос на трошењето на буџетските средства.
Додека алатката несомнено носи корист за јавноста, таа во себе носи и ризик, гледано од агол на политичките елити. Рано е да се предвидува дали политичката цена на отворените финансии ќе влијае долгорочно на животот на платформата. Проверивме, напредуваше ли иницијативата за заеднички настап на опозицијските партии на албанците на предстојните парламентарни избори. Контакти меѓу лидерите има, но резултати за сега нема. Или можеби не за јавно споделување. Еве до какви сознанија дојде Хекура на Кифи. Паздушните втов на Бруксели, президенти Стево Бенаровски më 20 orë mblodhi liderët e partive më të mëdha politike. Takim që rezultoi me marrëveshje për zgjedhjet e parakohshme parlamentare në pranverë. Pa kaluar asnjë javë, liderët e dy partive më të mëdha të opozitës shqiptare dërguan mesazhe për koalicion të gjerë kundër BDI-s. Por në paketë, Zjadin Sela përmendi besën dhe krahun e shkëputur nga kjo parti, Alternativën. U bëj thirrje publike, ja për këtu. Alianca për shqiptarët është e interesuar për një koalicion me Lëvizjen Besa dhe Alternativën bashkë. Dhe unë do të bëj çmos, jo, nuk është punë, dhe unë do japim Aliut. Kasami u kundërpërgjigj në të njëjtën mas me paketë në të cilën e përfshiu edhe PD-shin, parti nga e cila doli Zjadin Sela. Më lejoni që edhe unë nga studia e juaj të bëj një ftesë për një bashkëpunim gjithë shqiptar, duke përfshirë gjithë partitë politike të regjistruara të shqiptarët, PD-shin, Aleancën, Alternativën, RDK-n, Unitetin. Vetëm një muaj pas këtyre deklaratave, 360 gradë pyeti se deri ku ka arritur grupimi i bllokut opozitar shqiptar. U bëj thirrje publike. Të bëj një ftesë. Zgjedhjet e fundit në Maqedoninë e Veriut, nga ku mund të nxirren konkluzione për forcat vetanake të partive politike, janë zgjedhjet lokale të 2017-s. Sipas votave për listat e këshilltarëve, BDI ishte fituese në bllokun shqiptar me afro 90.000 vota, 49.000 vota të rëndësishme mori Alianca për shqiptarët, ndërsa 46.500 vota arkëtoi Lëvizja Besa. Atëherë matematika thoshte se koalicioni Alianca Besa mund të rrëzoj BDI-n. Por shumë shpejt pas kësaj, shpërtheu pa kënaqësia dhe Besa u nda në dy parti. 2 vjet pas atyre zgjedhjeve dhe një muaj pas i dërguan mesazhet për koalicion, nga Besa thonë se i vetmi kontakt me partnerin potencial Alianca për shqiptarët është takimi jo formal mes liderëve Kasami e Sela. Për momentin, thonë se me rëndësi kanë shënimin e 5 vjetorit të partisë. Në këtë periudhë nuk ka patur kontakte përpos një takimi që ka qenë më tepër i aspektit të vazhdimësisë të komunikimit mes kryetarit ton Bilal Kasamit dhe kryetarit Aleancës për shqiptarët Zjadin Sela. Nuk ka diçka konkrete për Ecurin. Ne edhe mëtej i mbetemi asaj deklarate që kemi thënë edhe gjatë kësaj periudhe, se jemi për një koalicion parimor, që do të thotë për një përfshirje opozitare të një koalicioni i cili do të fiton BDI-n, por edhe do të arrijë që t'i përfaqëson shqiptarët në mënyrë dinjitoze mbas zgjedhjeve. Se e ka pasur takim me drejtuesin e Besës, e konfirmojnë edhe nga Alianca për shqiptarët. Por nga që shtojnë se Zjadin Sela është takuar edhe me Afrim Gashin e Alternativës, parti që doli nga ndarjet politike në Besa. Këto takime, domethënë, kanë qenë në frymën e një fillimit të bashkëpunimit për një koalicion të mundshëm parazgjedhor, por kanë qenë takime jo formale, domethënë ku nuk është biseduar për detale tjera. Sigurisht që mund ta quajmë si një fillim të mbar, ka domethënë një energji pozitive nga palët për të bashkëpunuar. Ne si subjekt politik, domethënë jemi korrekt ndaj dy subjekteve politike. Kemi pasur përvoja të mira, domethënë kemi bashkëpunuar zgjedhjet lokale kur ka qenë një subjekt i vetëm si Besa. E njëjta na ka ndodhur më pas edhe në zgjedhjet presidenciale dhe jemi të gatshëm domethënë të japim maksimumin që ky koalicionim të realizohet dhe të jetësohet në praktik. Dhe derisa nga Aleanca dhe Besa janë pak a shumë të përmbajtur për epilogun përfundimtar, nga Alternativa e Afrim Gashin që janë optimist se koalicioni tyre me partinë e Zjadin Selës tashmë është në sipërfaqe. Kemi një parafërsi të mirë në kuadër të qëndrimeve rreth nevojës së ndryshimeve
në këtë politik bërje në vend dhe besojmë që shumë shpejt, bile konsiderojmë që e du të kryet në dhjetor një marrëveshje mirëfillt ku do të dilet me një platformë dhe program të përbashkët rreth një marrëveshjes për një koalicion të mundshëm që shqiptar njëherë për gjithmonë t'ju rikthejë shpresat dhe dëshmojnë që do jemi ne faktori kryesor këtu. Por këtu gjërat komplikohen. Për alternativën, nuk është i mundur koalicioni i zgjeruar në të cilin do të përfshihet edhe Besa. Por konsideroj që subjektin politik që ju apostrofuat, as nga aspekti programor, pa as nga aspekti kapacitetit intelektual, profesional dhe politik, nuk mund t'i parafrohet një synimeve të tilla. Kështu që do vendoset në fond, por parametrat apo nga para kohës mund shifën shumë mirë ndryshimet. Për dallim nga alternativa e cila nuk e fsheh se është kundër koalicionit me Besën, nga Partia e Kasamit, tani për tani nuk paraqesin qëndrim të qartë për bashkëpunim të mundshëm me ish bashkëpartiakët. Vendimin e fundit përfundimtar e marrin organet e partisë, gjithçka që do jetë në tavolinë si ofertë konkrete do i shtrohet organeve të partisë dhe fjalën e fundit do të japin organet e partisë dhe atëherë mund të themi se Lëvizja Besa ka një qëndrim zyrtar se si do t'i qaset koalicioneve apo zgjedhjeve të 12 prillit. Përplasja Besa Alternativa e bën të vështirë arritjen e idesë një bloku të gjerë që do të kundërvihet BDI-s. Edhe një problem është mundësia e bashkëpunimit ndërmjet Aleancës për Shqiptarët dhe PDSH-s. Nga Partia e Seles ftojnë anëtarët e PDSH-s në baza individuale, por jo partinë dhe liderin e saj Mendu Thaçin. Po një gjë është e sigurt se personalitetet të ndryshme, lider partish që kanë po ashtu 20 vite në politik, të cilët nuk kanë qenë të mundur të bëjnë ndryshimin, nuk i di sa mund të kenë hapësirë të jenë pjesë e një koalicionimi të tillë. Kështu që ne do jemi maksimalisht të kujdesshëm, pasi duhet t'i bindim shqiptarët se ne jemi ajo forcë politike apo ai koalicion politik në të cilën do t'i ofrojmë shqiptarëve një alternativë të shëndosh politike. Edhe pse lideri i BDI-s shumë herë ka thënë se partitë e shumta po zvogëlojnë dhe defaktorizojnë votën e shqiptarëve, pikërisht ky fragmentim ka lejuar që partia e tij nga 17 vite themelim të jetë 15 vite në pushtet. Para opozitës në javët e ardhshme është sfida për të kapërcyer dallimet që të bashkohet dhe të përpiqet pas 12 prillit BDI-n të dërgojë në opozitë. Останете со нас и последната пауза. Ќе видите саботажата. Личните стремежи овој пат во комбинација со локал-патриотски примеси придонесоа по втор пат во еден месец. Новите фаци јавно да декларираат очигледно нескриена интимна желба да се докопаат до партискиот трон. Без оглед дали е на шега, не можеа да не се акцентира дека во секоја таква има барем половина вистина. За прв пат во историјата на СДСМ имаме подпредседателот гостивар. Хајде, може и председател. Постојат два начини со кои се доаѓа до позицијата. Едниот е со византиски методи, а другиот е можеби само суптилна најава за исходот од изборите, кој може да придонесе со очекувано рекомпонирање, во кое е можеби и амбициозно да се гледа шансата. Иако дилемата за второто сценарио виси, за првото, таа е суетно, драконски, пресечена. И навистина ми е драго што имаме прв пат подпредседател од Гостивар. А Коста брат за председател ќе почекаш, јас се загревам доправо. Доправо се загрева, така да стои тука до мене. Ако загревањето се уште трае, одамна требало да се функционира под полна пареа. Тогаш е јасно зошто наместо брзи солуции има троми оправдувања за големата нужда. Без цврста волја, оставени сами, тие не само што не може да се научат како да се исчистат, туку експлицитно ја покажуваат својата инфантилност и потребата што поскоро да се вратат во пелени. Судско-обвинителската војна ги извади на површина валканите гаќи, како што напиша во СМС пораката обвинителката Вилма Русковска до апелациските суди. Предизвиканата нервоза од обелоденувањето на нечистотијата која ги иритира сите, освен оние што ги имаат навлечено, дополнително ја зголемува желбата за целосно разоткривање на внатрешната содржина. Колку и да има гадливи, сепак, на крајот, некој ќе треба да ја отстрани.
можам слободно да кажам дека гаќите се најмалата работа која што треба да им се истреса на тие добре. луѓе и на вработените во тие институции. Сепак има и такви кои не сметаат дека треба да има целосно и длабоко тресење туку врз основа на однапред изготвени листи, да се пристапи кон брза психолошка и морална екзекуција. Се разбира, почитувајќи го традиционалниот принцип на функционирање во тројки. Еве и порака кон МОЕВ, кон ВМРО. Ако кога ќе дојде ВМРО на власт, не собере тројца кои што се ги знаат кои се најподатливи суди, тројца обвинители, да ги стават во шутка со наркомани, со некои силувачи, со некои такви месец дена. И на крај, се зависи од начинот на кој се гледа. Ме интересира зашто на екранот ви кажува 6,56. 16:57. Единица да не се гледа, единица да зацова, единица Да, не се гледа. малку ви е на Zoom изгледа телевизорот. На која резолуција ви е? 16:9 или 4:3? Изгледа 16,57, значи добро, така во ред. Само да ви кажам сега во врска со темата. Само без фокус кој изобличува, со целосно отворање, може да се гледа целата слика. Ако ниту тогаш не се стори ништо, со менување на резолуцијата, нема да се исправи времето. Гледавте 360 степени. Благодарам што бевте со нас. Ке се видиме повторно в петок од 22. Пријатно.